Делот од земјите со нон-пејпер го блокираат почетокот на преговорите во јуни за влез на Македонија во Унијата. Финансиска кочница и за јужниот сосед, Брисел не ја одобри последната транша од пакетот помош за Грција. Одлуката одложена за околу еден месец, дипломатски притисок за побрзо решавање на спорот со името или документот има друга заднина. Препораката од Европската комисија беше чиста за Македонија, но земајте го во предвид моментот каде што преговорите за спорот што Грчка го има со името се во финална фаза, може би е дел и од укажувањето на европските партнери дека двете страни има и што да изгубат и што да добијат. За дел од политичките аналитичари, решавањето на спорот со името ќе биде посилно од нон-пејперот. Мислам дека и покрај тоа што изгледа песимистички многу тој нон-пејпер, мислам дека кога Македонија и Грција би го решиле спорот, преголем би бил политичкиот притисок за да може да се откаже датум за преговори за Македонија за влез во Европска унија. Еврокомесарот Јоханес Хан овој јуни го посочи како датум за почнување за преговорите, но според документот што го објави Макфакс, а кој освен на Македонија се однесува и на Албанија, преговорите се можни дури идната пролет. Забелешките се дека нема суштински напредок во спроведувањето на реформите, но и дека самата Унија е пред голем предизвик зашто ја потребна нова стратешка агенда со која идната пролет ке се знае што сака членките за новата ЕУ. Сметаме дека условите за отворање на пристапните преговори со Албанија и поранешната Југословенска република Македонија не се исполнети. Ја потврдуваме нашата посветеност кон европската перспектива на овие две земји и на целиот Западен Балкан. Тука треба да ги насочиме нашите напори со цел да им помогнеме на овие земји вистински да бидат подготвени кога сите услови ќе бидат исполнети. Стои во документот. Опозицијската ВМРО-ДПМН и повика половина влада да поднесе оставки, оти не ги спровела клучните реформи. И пред објавувањето на извештајот, а и откако се објави извештајот, јасно укажавме дека реформи нема, а дека причината поради која Македонија доби позитивен извештај се исклучи во политичките критериуми. Владеачката СДСМ пак возраќа дека ВМРО-ДПМН се единствените кои не сакаат да го видат напредокот на Македонија и дека е време да се извинат на граѓаните за пустошот што го оставија зад себе во изминатите 11 години. Владата со став дека мнозинството земји на ЕУ го поддржува почетокот на преговорите, а пресудно ќе биде решавањето на името. Документот не е на Европската унија, туку е на две нејзини членки, Франција и Холандија, и е поврзан со различните погледи на земите членки околу проширувањето на Европската унија. Изготвен е пред самитот на ЕУ Западен Балкан. Во меѓувреме, по самитот околностите се сменети. На документот нон-пејпер неодамна наговестува и ставовите на Франција, кои во земјава ги пренесе францускиот амбасадор Тимоније. Тој, иако ја даде подршката на Македонија во незините евроинтеграции, сепак потенцираше дека на Унијата се потребни внатрешни реформи пред да примени нови членки.